Стартува и вториот циклус студии на Универзитетот Франклин од Охајо, каде 20 студенти ќе студираат на научното подрачје од областа на бизнис администрацијата. Наставата на овие мастер студии се одржува во просториите на Економскиот факултет во Прилеп. Денес започнува втората генерација на студенти на постдипломските студии од областа на бизнис администрацијата, организирани од Франклин Универзитетот од Охајо од Соединетите Американски Држави. Самото тоа по себе покажува квалитетот на образовниот систем во Република Македонија. Првата генерација успешно помина. Американскиот универзитет беше доста задоволен од условите кои што и стандардите кои што ги исполнува Универзитетот Свети Климент Охридски и Економскиот факултет во Прилеп. И се разбира од квалитетот кој што студентите го има за време на првата генерација и оттука се одлучи да програмата продолжи. Овие студенти ќе бидат студенти на Американскиот универзитет, на крајот на студиите ќе добијат американски дипломи и ќе добијат едно знаење кое што понатаму ќе можат практично да го внесат во нашата економија. Преку оваа програма им понудуваме на македонските граѓани да добијат американска диплома во соработка со факултетот во Прилеп и Универзитетот од Битола. Оваа програма е исклучително флексибилна и практична, што значи дека е многу добра за луѓето кои што се вработени, кои што работат. Со оваа студија навистина се подобрува квалитетот на високото образование во нашиот град и во Република Македонија. На крајот ќе се продуцираат млади образовани, високообразовани кадри кои многу ќе значат за прилепската и македонската економија и стопанство. Се надевам дека сите овие луѓе кои што за 2 години ќе ги завршат овие студии, сето она што ќе го стекнат теоретски ќе можат понатаму во животот и практично да го покажат. Студиите на Френклин, значи, изворно таму се извршни студии, бидејќи ние немаме такви, тие се кај нас направени трансформација во магистарски студии. Извршни студии, самото тоа значи дека има голема практичност. Меѓутоа, на економскиот факултет, практичноста на студиите се негува уште од неговото само формирање. Тоа значи дека има одлична почва за развивање на вакви студии на соработка со Френклин универзитетот. Тоа е секако потврдено со тоа што во оваа студиска програма наши тројца професори учествуваат во извршувањето на истата, кои што беа оценети од страна на Френклин како одлично дека е завршена нивната работа. Тоа покажуваме дека на економскиот факултет и другите студиски програми се исто толку атрактивни како и Френклин и има голема практичност во истите. Програмата трае 2 години, значи, што значи дека за многу помал износ се овозможува реализацијата на оваа програма и тука би сакал да потенцирам дека владата како минатата година, така и оваа година, посебно Министерството за образование и наука оваа година, на чело со министерот Спиро Ристовски, значи, овозможи добивање на стипендии на оние кои што ги исполнуваат условите и комплетно покривање на трошоците на нивното студирање. Во 2010 година за прв пат во Македонија беше отворена подружница на престижниот Универзитет Франклин. Целиот овој процес на отворање на подружницата во Македонија беше потпомогнат од Владата на Република Македонија, Министерството за образование и Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, при што беше промовирана и првата генерација од 11 магистри на Франклин Универзитетот.